Присуството на премиерот на инаугурацијата на новоизбраниот американски председател Доналд Трамп е показател за силните врски кои Христијан Мицкоски ги има со дел од новата администрација во САД. На тој начин дополнително ќе се зајакне соработката, довербата и пријателството со стратешките партнери. Според експертите, односите на релација Скопје-Вашингтон ќе се продлабочуваат, што ќе донесе и поголема поддршка за европскиот пат на Македонија. Тоа е големо признание за нас, односно можност нашиот премиер да води разговори со челниците на американската администрација, Стейт департментот, за како понатаму Македонија и понатаму да ја добие поддршката од Соединетите американски држави, како во делот на развој на демократијата, во делот на економската поддршка, во делот на нашето воено присуство во НАТО. Во рамки на неколкудневната посета на САД, како што информира од владата, Христијан Мицкоски ќе се сретне со копредседавачот на тимот за транзиција на Трамп и министер за трговија, како и со председавачот со советодавното тело за разузнавање. Средби ќе има и со важни и истакнати бизнисмени во САД, кои се блиски соработници на Трамп, а меѓу нив е и извршниот директор на Рамбал Крис Павловски. Уште еднаш потврда дека ние сме ценната држава во целиот тој западен свет, дека имаме силни позиции, да градиме таа доверба, тоа пријателство и се разбира дека тоа пријателство ќе донесе успеси на развој на сите три општествени подсистеми и формата на управување на демократијата и економскиот подсистем и општествената награда. На инаугурацијата во Капитол се најавува присуство на бројни председатели и премиери, но и први луѓе на светските организации, како што пренесуваат регионалните и светските медиуми. Меѓу политичарите кои добиле покани се и италијанската премиерка Мелони, премиерот на Унгарија Орбан, францускиот председател Макрон. За сега нема информации дали и кој друг лидер од регионот е поканет покрај македонскиот премиер. Предходно вице-премиерот Николовски порача дека тоа што Мицкоски добил покана да присуствува на инаугурацијата е огромна и ретка работа. И веројатно од регионот е единствениот што ќе присуствува. Шефот на владата за Вашингтон лета кон крајот на оваа недела. Тој најави дека за време на посетата се предвидени многу средби и неговите очекувања се, како што рече, да го привлече вниманието за САД да гледаат кон Балканот со поинаква оптика и да ја зголемат поддршката.